Добре дојде во Дневникот за лидерот на ГРОМ и градоначалник на Карпош, Стефче Кивовски. Добре дојдовте во студиото на Телевизија 24. Добре, најде. Многу случувања изминатиот период, особено после она што се случи во Брисел, власта го представи тоа како триумф, опозицијата како фарса. Во меѓувреме вие излеговте некаде, како да кажам, на средина, излеговте веднаш со предлог, ги повикавте опозицијските партии, ајде сите заедно да подпишеме декларација или некакво писание, договор, со кое што кога ќе дојдеме на власт, ќе го подпишеме, односно ќе го... народот? Дека ќе го избришете, односно дека нема да важи тој француски договор или договорот од Брисел. Прво, за мене фарса власта не прави. Власта е јасна како ден. Она е спремна да предаде. И власта се кажува. Ние сме за прифаќање на договорот со Бугарија, ние сме за уставни промени, за внесување на бугарите во уставот, значи СДСМ не е јасен како ден. Фарсата е кај опозицијата. Кај Христијан Мицковски не е фарсата, у СДС не е јасен, зошто СДС прави фарса. Значи, нивната цел е јасна, они се спремни сите предоства да ги направат. Сега, проблемот е што овој му асистира во правењето на предавствата, а ваму изиграва пред народот дека он е тој што ја штити Македонија. Ќе одговори на прашањето, зошто месец и пол однапред направи протест кој беше 10 дена пред објавување на бугарскиот предлог, за да кулминацијата се достигне 10 дена пред тоа и после тоа тие протести беа само фарса. Мојот предлог беше да направиме еден голем протест кој што ќе имаме најмалку 70.000 луѓе, да донесеме 700-800 автобуси, Скопјани сакаат да искочат, овој пат ќе имаше... И замислете ја гледката вие од фонтаната во парк до Стоковна куќа, мост, према Тифани, према народ да има према црквата. Возможно е тоа, возможно не беше тоа. Овој пат, како никогаш досега, имаше тензи, народот беше спремен, ама еве тој го угуши тој набој кај народот што го имаше. Јас сум сигурен дека власта, ако видеше толку народ дека они ќе се повлече. Меѓутоа, очигледно дека ова е дадено ветување пред меѓународната јавност. Беше ли Мицковски во Брисел? Крајот на април, почетокот на мај. Таму е договорена целата ова работа. И сега што се случува? Сега сака да се испере и пред народот, и пред меѓународната заедница, а во исто време партијата да ја дигне во кондиција со тоа што ќе прави кампања за референдум. Што тоа значи? Јасно како ден, еве, 102,6% дека мнозинство за поништување на ова ке нема. Со тоа го бетонира бугарско-францускиот договор, значи нема бришење, и со тоа тој добива пас утре неговите луѓе од неговата партија во парламентот да ги гласаат уставните промени за да влезат бугарите во уставот. Со тоа македонскиот народ е изигран, а ќе ја префрла вината кај народот, а не кај себе. Мојот предлог е следен. Искачеме јас, тој, Апасиев, другите партии, подпишуваме договор или декларација со која народот, ако ни даде доверба 61 пратеник, ние гарантираме дека ќе го поништиме овој договор. И ништо повеќе. Нема што да се криеме позади народот, нема што да го мачиме, нема зашто да го лажеме. Ова е честна понуда. Имаме 61, поништуваме. Немаме 61, тоа е тоа. И ова е полесниот начин како да се дојде до оваа работа. А сето друго е фарса. И потполно истата фарса каква што беше за референдумот за промена на уставот и промена на името. Потполно иста фарса, иста игра се игри денеска. Добро, тамо Мицковски не ни кажуваше до самиот крај како дали ќе ги повика или не луѓето да излезат да гласат, дури некаде тента на самиот референдум. Ако беше против, немаше тоа, ќе беше дефинитивно против. Он во 5 саат попладне кога виде дека народ не излегува и онда се приклучи кон народот, тогаш така беше. Сега има иницијатива за референдум. Извршниот комитет вчера донесе таква одлука. 150.000 подписи се потребни. Мислите дека таква опозицијска партија, голема опозицијска партија, е проблем да собере 150.000 подписи? Какви подписи ќе собере? Исти онакви подписи како што ги собираше против пописот? И овие подписи зашто ќе ги искористи? Пак за пазарење со меѓународната заедница. Со пописот исто се пазареше со тие подписи и пазарот беше за фингерпринтовите. Па со друга цел, не со оваа цел што треба да има корис државата.
Значи, апсолутно таа работа е чиста фарса и апсолутно е начин како македонскиот кутар народ да се превлесна. Мојот предлог е јасен. Треба да играме поштено со народот. Греот е овој народ волку да се лаже. Значи на секаков можен начин и повторно ќе кажам, а и овие што прават од власта прават, ама зошто ти асистираш на ваков покварен начин? Дајте да играме поштено. Мојот предлог е поштен. Ако имаме 61 избори, завршуваме работа, го поништуваме и тоа на прва седница на парламент. Се бира председател на собрание и се поништува бугарскиот договор. Добро, тезата на власта е дека почнаа преговори со Европската унија, односно влегува во таа прва фаза, иако знаеме како е, нели Албанија ги отпочна преговорите, ние сме во некоја прва фаза, па потоа се чека она што треба да се случи во собранието, тоа се уставните измени, возможни ли се уставни измени, бидејќи се потребни две третини. Работата е вака направена, наредни 20 години да збориме само за бугари. Ние, откако променивме Уставот, го променивме името, ние само збориме за бугарите. Сега повторно ќе биде така. Наредни 20 години ни за јадење, ни за пиење, ни за стандард, ни за вработување, ни за енергетска криза, за ништо нема да збориме, пак ќе збориме за бугарите. Пак ќе биде таа комисијата, ќе најавуваме кога ќе треба да се состане, пак кога ќе се состане, што одлучила, па 2 месеца после тоа што кажала комисијата се след. И на крај знаете како ќе испадне? Се, ама повторувам се, нека остане за историјата, што ќе посакаат бугарите, тоа ќе мораме да прифатиме ако сакаме да бидеме членови на Европската унија. Ние веќе, како да ви кажам, двете ноги ги ставивме во една кондура и сега скокање нема. Затоа овој предлог со помош на народот треба да се поништи. Добро, како да ги тумачиме изјавите тогаш на европските, јас ќе кажам бюрократи, ако сакате на фон дер Лајен и на сите тие луѓе кои што се во врвот на Европската унија, кои што велат добре дојдовте, говорите да ќе говорите на македонски јазик, чист македонски јазик, вашиот идентитет е забетониран и така. А како мислите тие на кој јазик да влеземе ние во Европа? Значи да се разбереме, колку тие нас ни треба, толку ние нив им требаме. Тие дволични реторики во кои што повторно не внесуваат нас во замка, целава игра беше за Албанија да оди напред. Ќе беше срам за Европа ако заради небулозните бугарски барања Македонија остана, а Албанија да оди, не можеа тоа да си го дозволат и што направија на крај, нас не притиснаа. Јас имав и претходно многу добар предлог. Дајте да ставиме вето на влезот во НАТО на Финска и на Шведска. Да, има. Замислете вака, финците и швеѓаните се плашат од русите, а Русија се тепа со Украина, они имаат страв. А замислете, Македонија не се плашеше кога го даде небото и кога дозволивме овде у Петровас да се формираат бази и во Куманово се сеќавате за напад на Југославија. Ние тогаш не се плашевме од Милошевиќ. Милошевиќ беше вооружен, имаше ракетни системи, имаше артилерија, имаше авиони, можеше пепел да не направи. И тогаш ние не го искористивме тоа да ставиме ултиматум, да, ќе бомбардирате, ама ние се плашиме да бидеме членки на. Па ако ние не сме се плашиле 99-та година, зошто се плаши Шведска и Финска? И ние можевме фино и убаво да кажеме, ставаме вето, не го ставаме ние, го става Бугарија. Проблемот со Бугарија да не се реши, ние нашето вето го тргаме. И ние го имаме тоа право. Изборевме за права пред да влеземе во НАТО, ние зборувавме за права, за еднаквост, за нашиот глас, веледи и колку на Америка и така натаму. Сега што испадна? Сега образложението ние сме мали. А чекај бе, 92 година ние одевме на референдум, правевме држава за да бидеме мали или за да бидеме држава? Ако сакавме да бидеме големи, тоа ще треба да си седиме со Југославија. Ама ние направивме држава за да постојано сега некој ни вика ние сме мали и ни еднаш не се исправивме и не покажавме дека сме држава. Добро, има и многу критики кон самата Европска унија во однос на спорот Македонија-Бугарија и тоа со критики дека Европската унија е поприлично наклонета кон Бугарија. Но кога веќе го споменавте оној момент дека се турка Албанија, целта Албанија да отиде напред. 2019 пред Макрон да ја воведе таа славна методологија, односно пред ние да добиеме тогаш вето да не добиеме датум за почеток на преговори, тогаш исто имаше дилеми, но тогаш ние бевме во обратната ситуација, Македонија ги исполнува условите, Албанија не ги исполнува, ајде да ги одвоиме. И пак не се одвои и се случува на методологија. Да. Се тоа е веројатно некој, се да не влегуваме во тие теории на заговор. Гледате поквареноста која е. Франција очигледно ставила тогаш блокада,
за да тоа се решава во време кој ќе биде Франција преседаваш и големиот Макрон да стави поголеми чинови, демек тој го деблокирал процесот за отпашување на преговори на Република Македонија со Европската Унија. Тоа е целата фарса и целата игра. Каде греши власта? За опозицијата еве кажавме, каде греши власта? Таа смета дека ова што го прави е исправно, дека ние немаме друга алтернатива. Не е точно. Кога е Европската Унија во прашање, значи или требаше да го фатиме овој во Србија, Албанија, Црна Гора, или да останеме со Косово и со Босна и Херцеговина. Тоа е тезата која што се пласира. Тоа е погрешна теза. Зарем не ни е јасно зошто толку не притискаа да влеземе во НАТО. Само требаше да издржиме, да не го промениме името. Ние денеска ќе бевме членка на НАТО заради војната во Украина. А тие добро знаеа дека се спрема војна во Украина уште од 2014 година. Зарем не ни е јасно дека колку тие ни се битни нас, толку ние сме битни за нив и нив им е битно и НАТО, и Европската Унија да ја стават раката врз овој простор, за да случајно не влезе некој друг овде. И ние тоа треба да го користиме. Ние треба да го користиме тоа за да си го кренеме достоинството, меѓутоа ние на секое нивно барање ние попуштаме. Ние ниту еднаш не запретивме на Европската Унија. Ниту еднаш не рековме дека чекајте бе, абе овој народ треба нешто да јаде, овој народ нешто треба да живее. Не може нашата перспектива да биде земи го пасошот, европски бегај за Европа, ова пуста земја да остане. Овде нас ни требаат инвестиции. Овде нас ни требаат работна сила. Овде нас ни требаат луѓето да ни останат во Македонија. А нивното, она што тие го прават, е цело време да овој народ отиде во Европа, а да ве прашам, вие имате намера да одите во Европа? Не, јас немам намера, значи ние немаме намера да отидеме во Европа, а целава оваа ситуација ние го правиме демек да се приклучиме кон европското семејство. Сигурно дека има други алтернативи. Ние воопшто не се обидовме да се поврзаме со арапскиот свет. Ние воопшто не се обидовме да донесеме инвестиции од арапскиот свет. Од Саудиска Арабија, од Катар, од Емиратите, од Израел и така натаму и така натаму. Толошки не обвинуваат дека се муслиманизираме, не знам. Не може да не. Парите немаат вера. Нити имаат боја, овој народ треба да живее. А кој тоа ќе не обре? Па Европа го собра целиот муслимански свет. И лјадници собра. Пазете, 5 милиона сирици не се проблем за Европа, 1.800.000 македонци се проблем. Сега 10 милиона украинци не се проблем, 1.800.000 македонци се проблем. И ние мислам дека тука и се ќе направиме и ќе видите на крај, ви гарантирам, се што ќе посака Бугарија, а што е најлошо. Сме ставиле подпис. Сме се изгласале во парламент. Гледате ли Путин како ги тепа украинците и им вика, си подпишавте договор Минск 1 и Минск 2, не го почитувате. Тоа може да биде основ утре бугарите да ни шибнат некоја ракета, затоа што не го почитуваме договорот што сме го подпишале. Не почитуваме однаш што сме изградиле што сме малку е неверојатно тоа се. Да, небулозно е. Ама за нас небулозно беше и она што се случува таму. Не можеш ти да подпишеш меѓународни договори, не можеш да излезеш во парламент и после тоа да не го почитуваш. Затоа треба да бидеме предпазливи максимално. Но можеш и да гласаш против. Да. Место да ја напуштиш седницата, за да остане во историјата. Ај сега вака да ја прашам. Сега што напуштија парламентот, напуштија. Зошто се вратија во парламентот? Можете ли да објаснат? Има ли поголема причина од ова да се напушти парламентот? Говориме за опозицијата, за ВМРО. За опозицијата. Зошто се вратија во парламентот? Еве, ова, ако веќе напуштија, тоа мора да има цел да напуштаме, не влегуваме веќе во парламентот, шаторите ги паркираме пред влада, бараме избори, ова влада мора да се сруши и така натаму. Гледате дека пак се врати во парламент, зошто? Запустите дневници и запустите трошици. Па ќе собереме по 1 евро од народов, ќе им даеме за тие дневници, тие трошици, ама нека не се враќаат повеќе зијани, него што имаме штета. Добро, за референдумот, вашиот став е дека е игра, на почетокот рековте фарса на ВМРО да се испере и пред меѓународната заедница, но да се испере и од народот, да се фрли вината кај народот. Еве, ви дадовме референдум, не искочивте, не изгласавте, ние сега мора да ги гласаме уставните промени. Тоа ќе му биде пас не искачањето на референдумот на Мицковски, за да неговите пратеници ги гласаат уставните промени, бугарите да влезат. Добро, тој каже дека нема да гласаат за уставните измени, дури нели нотарски изјави потпишуваат таму, па потоа некој им каже дека и се невалидни. Сега има ново, наводно има ветување од меѓународната заедница дека ако ги гласа уставните промени,
тој и неговата партија ќе излезат од меѓународна изолација. Добро. Како, кој излезот од ова, оној што вие го кажавте, обединување на сите заедно? Обединување на целата опозиција, давање цврсти гаранции на народот дека ние тоа ќе го поништиме уште на првата седница веднаш по изборот на председателот на собрание и нема малтретирање, нема референдуми, нема трошење пари, нема криење, нема зашто да се криеме зад народот. Нас ни давал народот поддршка. Ние сме тие што го водиме овој народ, ние сме лидери. Ајде да искочиме и да се испрсиме. Вака како што е сега предлогот, како што е поминат, како што сме тргнати на тој европски пат, ова е штетно за македонскиот јазик, за македонскиот идентитет или не? Вака сега. За македонскиот јазик мислам дека прилично солидно го решиле со тоа што сите други земји го третираат исправно како што треба, со тоа што Бугарија си го задржува своето мислење. Меѓутоа, идентитетските прашања натаму остануваат отворени, како историските прашања. Но јас што ќе кажам? Нашиот подпредседател, професор Александар Атанасовски, некни на седница ни кажа дека во нивните барања се и Скендербек дека е бугарин. Сега ќе видиме како ќе реагираме после и на тоа прашање и тоа ќе биде многу интересен циркус. Добро, благодарам што бевте гостин во Молам. Стефче Акимовски, лидер на ГРОМ, градоначалник на Карпаш, гостин во Дневникот на телевизија 24.